Проколнат е, брат. Јас знаеш што викам, тој треба да дојде у Дељадровце на, има една баба што бае на олово, да му ја тргне. Треба Со олово да му збае. Во животов два пати имав сериозна понуда од Шпанија и од Полска. Ете, не се одлучив и ми е жал само заради тоа да видам како е да играш надвор во друга земја и тоа од тој аспект. Но познавајќи што значеше Лазаров за репрезентацијата на терен, ван терен и ова, мислам дека многу тешко ќе останеме во ритам на големи натпреварувања. Јас, рамото ми е на земја овде, главата свиткана, него фатено, не знам, тој во некоја фаза вака хоризонтална. Ги гледаме сега сликата таму и вика, после овој пат сигурно на мене ми е скашен вратот, нема друго. Морам да изберам на Стоилов за тоа што го постигна. Значи, два пати пехар да кренеш Лига шампиони. Со него имам една, ајде кажам, може да се каже анегдота. Тој во Металург не го пушта Металург во Вардар да оди. Кај си ти на оваа сцена? Соѓар, бе, у нешто барем да си подобар, бе. Каков Гаргамел си, каков Гаргамел си.